Ja som Nena Dimitrijevski, imam 30 godina i živam v Skopje. Po profesiji sem diplomiran fizioterapeut, isto tako работам i v apteka, so srednjo farmacevsko. Сакам да посведочам нешто што животот ми го промени од корен, кој бев јас порано, кој сум сега. Стариот Ненад, кој што многу луѓе го познаваат каков беше, живееше живот кој што беше без насоки, празен на некои моменти, живот кој што не беше исполнет, иако имав многу работи. Семејство, девојка, пари, но сепак имаше некоја празнина која што чувствував дека треба да се исполни, но не знаев како. Живеев живот, можам да кажам, во блуд, во похота. За многу сигурно е тоа јасно што значи, но сега од овој аспект, откако ја знам вистината која што ме ослободи, сваќам дека било тоа живење, живот во грев, живот во незнаење, кој што водело само кон страдање, кон потиснување, духовно страдање, емотивно, па дури на моменти и физичко. Вистината што ви ја кажав, која што ме ослободи, е тоа што дојде денот и кога го запознав Спасителот, Спасителот кој што многу луѓе го барат, тоа е Исус Христос, Спасителот кој ослободува, кој што многу луѓе не го познаваат, иако веруваат дека го познаваат. Го примив Исус Христос за мој Господ и Спасител, откако поверува во Него, откако имав силно сведоштво од страна на мој колега во аптеката каде што работев, од тогаш настана промената во мојот живот. Почна да се менуваат работите во позитивен правец. Почнав празнината што ја чувствував да веќе да ја живеам, да се полни срцето моје со радост, со љубов, со живот во изобилие кој што само Исус го дава.